Денеска овде во скопските судови има две судења поврзани со случајот шпион. Едното е овде во апелација, јавна седница на која што се разгледуваат жалбите за пресудата на 18-мината обвинети во случајот шпион, а како што кажа и ти во кривичниот суд требаше да се одржи, но се одложи судењето за новинарот Зоран Божиновски, кој што требаше денеска да почне, но не започна затоа што предметот кој што е поврзан со шпион, односно тој беше обвинет, беше дел од шпион, но не му се судеше бидејќи беше недостапен. Откако беше екстрадиран пред 4 месеци, беше подигнато посебно обвинение за него и сега му се суди. Но судиката рече дека не може да започне судењето, нема услови бидејќи предметот се наоѓа овде во апелација каде што се одлучува, се разгледуваат жалбите. Следното рочиште е закажано за 21 септември, до тогаш ќе се бара решение за овој проблем. Во судницата не беше присутен Зоран Божиновски, не беше донесен од притворот во Шутка, бидејќи нема услови за да започне денеска судењето. Беше присутен само неговиот адвокат, па предлагам да ја слушнеме неговата изјава. Главен претрес за денеска против обвинетиот Зоран Божиновски, новинар, е одложен. Новинарот и обвинетиот не е донесен од притвор, бидејќи судот најшол за целисходно да не го повикува затоа што предметот не е кај судијата кој е определен да работи по него. Предметот се наоѓа по барање на специјалното обвинителство на увид таму, за да се постапува по него во апелациониот суд во Скопје во второстепената постапка, која денеска и утре е во тек затоа што е закажана јавна седница. Пред почетокот на судењето во кривичниот суд, пред кривичниот суд, протест одржа Сдруженијето на новинари на Македонија, синдикатот и други новинарски организации. Рекоа дека се солидаризираат со Божиновски, побараа да му биде укинат притворот, бидејќи била долго време, рече се 2 години во притвор, заедно со екстрадициониот притвор што го имаше во Нови Сад во Србија, пред да биде испорачан во земјава, и побараа специјалното јавно обвинителство да го земе овој предмет, како што го има и веќе случајот шпион. Предлагам да слушнеме изјавата, дел од изјавата на претседателот на ЗНМ Насер Селмани. Во земја каде новинари се затвараат, таму е заробена и слободата на говорот и слободата на медиумите. Таквите судски постапки имаат за цел да ги казнуваат непослушните новинари и да ги дисциплинираат и застрашуваат останатите. Не сме тука да вршиме притисок на судот и да им кажеме какви пресуди треба да донесат. Тука сме да го кренеме гласот против неправдата. Божиновски уште е несуден, веќе помина скоро 2 години во затвор. Скоро 1 година во притвор во Србија и уште 4 месеци во Македонија. На судењето на Божиновски присуствуваше обвинител од обвинителството за организиран криминал, додека пак овде во апелација на седницата има обвинителки од специјалното јавно обвинителство Ленча Ристовска и Елизабета Јосифовска. Се го бараше и предметот за Зоран Божиновски, но од кривичниот суд одговорија дека за тоа треба да одлучи Советот на јавни обвинители. Седницата овде во апелација трае веќе неколку часа, од 10 часа до 3 започна. Станува збор за пресуда голема, напишана на 1000 страни, се чита пресудата, се разгледуваат жалбите, можно е и утре да продолжи и обвинетите на крај ќе имаат свој збор, ќе кажат дел од жалбите пред 5-члениот совет од суди на Скопска апелација. Како што е веќе познато, предметот шпион се однесува за делата шпионажа, односно се сомничат обвинетите дека оддавале информации, доверливи информации на странски служби, но дели дека уценувале познати бизнисмени.